Министерството за образование и наука реагира на надписите во дел од медиумите во кои се посочува дека на иницијатива на Министерството и владата, двојно ќе се зголемува партиципацијата за студирање на државните високообразовни установи на сите три циклуси на студии. Се работи за невистината информација и затоа апелираме студентите да бидат спокојни, бидејќи и понатаму ќе ги плаќаат истите износи за државната и за квотата со кофинансирање кои важат во моментов.